Внесете магија во играта со оваа неверојатна шминкерница со пијано, совршена за девојчиња над 3 години. Во кутијата има 29 парчиња, меѓу кои огледало, столче, маса, пијано, фен за коса, кармени, стегачи, накид, лак за ногти и останата. Најубаво од се е тоа што додека вашето дете се шминка, може да свири на пијано, претворајќи ја играта во вистинско музичко доживување. Оваа шминкерница ќе донесе часови забава и креативност, совршена за малите модни дизајнери. Нарачете онлайн на нашата веб страна или пак посетете ги нашите продавници. Локо Кроко, се за вашите најмили.